На овие избори, СДС и Заев треба да објаснат што сработиле, но имаат проблем. Тие не постигнаа ништо. Затоа, наместо да зборуваат за својата работа, ќе користат празни зборови, манипулации и гневни напади врз ВМРО-ДПМНЕ. Ќе се надеваат дека вие нема да го забележите тоа. Затоа, бидете внимателни во оваа кампања. Фокусирајте се на суштината, а не на маглата која ја сеат. Тие не направија ништо во економијата и не ви овозможија подобар живот. Не отворија нови работни места. Не ги зголемија пензиите, платите и земјоделските субвенции, туку ги намалија. Сакаат да сокријат дека не се бореа за слобода и демократија, туку само за функции, фотељи и луксузирање на ваш трошок. Сакаат да не забележите дека во позадината ја виткаат кичмата за националните интереси. СДС и Заев единствено се надеваат дека по втор пат ќе ве измамат. Со истите трикови, со ветувања кои не се исполнуваат, со многу зборување, а без делување. Затоа, внимателно следете ја оваа кампања.